Една од најчестите грешки или причини за неуспех кои што постојано и постојано за жал ги гледам е најчесто што фирмите или предприемачите не си земаат доволно време и еднаш за секогаш да креираат една идеална понуда. Што е тоа една идеална понуда? Таа е наменета исклучиво за нашиот идеален клиент. И доколку се уште немаш дефинирано твој идеален клиент, погледни го видеото во делот каде што зборуваме за идеален клиент и немој да пробуваш понатаму да гледаш други видеа се додека не ја завршиш таа основна задача, оти и ова видео нема да ти служи понатаму. Барем да имаш резултати какви што имаат луѓето кои што доаѓаат на мастермайнд. Што е поентата со идеална понуда и за кого е, за кого не е таа? Епа, идеална понуда правиме се со цел од една страна да се заштитиме самите себе, нашето време, нашите пари, нашите ресурси, нашиот тим, нашите луѓе, а од друга страна и да му помогнеме на нашиот клиент, јасно и него, истите овие работи да му ги заштитиме. Тоа значи дека кога ќе ја креираш оваа идеална понуда, тоа значи дека оваа идеална понуда ќе ги одбива сите оние клиенти кои што, за кои што таа понуда буквално не е. И ова е причината зошто најголем дел од бизнисите се шират и по хоризонтала и по вертикала, зошто постојано предприемачите се зафатени, затоа што кога немаме јасно идеална понуда, ние не знаеме, односно тешко и нејасно комуницираме со нашите потенцијални клиенти. Тоа значи дека сите ние ги третираме подеднакво, без разлика дали ние А клиент, Б клиент, С клиент, сите ресурси, сите услуги ги ставаме на располагање. Од тука, клиентите не бараат на телефон, на Viber, на Zoom и земаат, нели, од друга страна, трошат енергија, време, не знаат до каде им е границата, нашиот тим не знае што се е договорено, под кои услови, која динамика и сето тоа доведува да, ако кога сме биле вработени, сме работеле по 8-9 часа во текот на денот, а денеска не ни стигаат дури ни 16 часа во денот. Викендите ги поминуваме на начин на кој што, нели, сме можеби физички надвор од бизнисот, но постојано умствено сме тука. Сега ќе ти дадам еден пример за да видиш како тоа светските топ брендови го прават, но најчесто ние кога гледаме што прават големите компании, сакаме или глумиме голем бизнис, сакајќи да вработуваме луѓе, не знам, да глумиме голема компанија, а у ствари ги правиме оние основни почетнички грешки. Јас верувам дека секој еден од вас, барем до сега не чул кој е Стив Джобс и барем еден од вас не знае и не видел, допрел еден од неговите производи. Но дали, доколку Стив Джобс не дефинираше идеален клиент, иде една идеална понуда, денеска ќе зборувавме за него. Сите вие знаете дека во еден момент Стив Джобс бил буквално напуштен, односно избаркан од својата компанија. На крајот луѓето од менеджмент тимот и луѓето од раководството експериментираа и одеа во ширина, пробувајќи 100 понуди и креирајќи илјадници производи и на крајот да ја доведат компанијата до самиот банкрот, за да на крајот морат да го повикаат, нели, токму основачот Стив Джобс, и каде е клучот да денеска зборуваме токму за него. Еве ја поентата. Првото негово доаѓање буквално било само враќање на почетокот, редефинирање на идеален клиент и редефинирање на идеална понуда. Што тоа значеше во пракса? Тоа значеше укинување и во производство и во продажба на сите претходни започнати проекти и само бавење со еден идеален клиент, односно човек, личност, кој што ќе го користи оној iPhone кој што денес го познаваме. Се додека Стив Джобс и неговиот тим не формираше статус, бренд имидж, креираше потреба, креираше побарувачка и фантастично лансирање на iPhone, да и дури и денес, кога се продава 13-ка, излегува и 14-тиот модел, луѓето кампуваат и чекаат пред продавници за да дојдат до тој телефон, а знам дека ако еднаш барем си купил било кој еден производ на Apple, знам дека се уште го чуваш пакувањето, како што најголем дел од луѓето го чуваат од MacBook, од iPhone или од кој да е нивни производ. Но каде е поентата? Се додека не дефинираш една идеална понуда,
се додека не креираш побарувачка, се додека не креираш потреба за неа. Буквално, зошто ти се 100 понуди, зошто ти се 5 идеални клиенти, зошто ти се 5 производи или 100 производи и само на тој начин си создаваш хаос во бизнисот, бизнисот се шири и во ширина и во длабина, па постојано имаш потреба од вработување, од преместување објекти и нови ресурси, кредити, долгови, побарувања, стрес, нервоза, фрустрација, кога се што треба е само да се вратиш на почеток и креираш една понуда. Што таа понуда треба да опфаќа? Буквално сете твои искуства кои што ги имаш до сега, сите ставки и сите работи кои што ги работиш, креираш една понуда, а само избацувајќи дел од неа, правиш втора понуда, втора правиш трета понуда, односно одиш по ABC клиентела. Но што е тука и цаката, вториот дел на цела оваа приказна? Ако имаш 10 понуди, 20 понуди, како ќе знаеш во кој сегмент и каде грешаваш? Како ќе знаеш кој е твој идеален клиент, кои се неговите потреби, кои се неговите проблеми, кои се неговите стравови и креираш буквално се додека не станеш професионалец и експерт токму за тој еден идеален клиент. И третиот дел, како знаеш дека имаш идеална понуда? Многу едноставно. Така што луѓето кампуваат и чекаат и се грабаат за твојата понуда. Така што секој еден клиент знае што му е почеток и што му е крај. Знае со кого да комуницира, под кои услови, која динамика, не ти звони телефонот, не те бараат само тебе и секој знае во твојот тим кој е А клиент, кој е Б клиент, кој е С клиент, односно кој каква понуда добил. На тој начин, сите наши ресурси, цела наша енергија, односно сиот наш фокус го ставаме само на еден клиент, дишиме и постоиме само за него и на тој начин буквално процветува нашиот бизнис. Доколку се уште немаш креирано идеална понуда, доколку се уште не знаеш и ти недостасуваат уште повеќе податоци, под линкот под ова видео ќе го поставам до мојата подкаст епизода во која што зборувам многу подетално и како јас ја правам, како комуницирам со клиентите, а се со цел да добиеш уште поголем бенефит. Ќе ти наведам еден пример, токму да видиш што се случува доколку ги немаме дефинирано овие две работи. Еден мој пријател пред 2 години, инаку се бави со увоз и дистрибуција, односно продажба на мобилни телефони, и продава масовно, нели, и по маркети, и по продавници ширум државата. Во еден момент одлучи за едени од 10-те, односно топ 10 негови најдобри клиенти, буквално да го реновира целиот нив продажен објект, за што вложи повеќе од 200.000 евра, потроши околу 3 месеци за реновирање, што значеше пат во работата додека ги реновира овие продавници. Што беше интересно со што се случи и токму овде е поентата за да ја простудираш малку, да навлезеш во длабина. За 2 месеци по реновирањето, буквално доживеа 80% пат во неговото работење, а за само 6 месеци 4 од овие фирми згаснаа. Ех, што беше поентата? Поентата е што ги направија премногу луксузни. Значи, со самото реновирање на овие простори, со самото брендирање од почеток, со самото позиционирање за премиум услуги и премиум продавници, најголем дел од постоечките клиенти кои што претходно им доаѓаа по 2 пати, по 3 пати, по 100 пати во текот на годината, буквално според нивното истражување на кое што на крајот го спроведува, е дека луѓето се плашеле да влезат во истите продавници. Нараво учение, 200.000 евра изгубени, 4 клиенти згаснаа, топ негови клиенти и луѓето изгубија пари, време, енергија, ресурси. Нараво учение уште еднаш од ова цело видео, се додека не ти профункционира една понуда, џабе креираш, создаваш 2, 5, 10, оти секоја една понуда, секоја една услуга, секој еден идеален клиент е буквално како да започнуваш бизнис од сам почеток, а поентата е дека ти се потребни 6 месеци до 1 година повторно да ги едуцираш овие клиенти, да развиеш и креираш побарувачка и прашањето е дали имаш време, пари, ресурси, енергија
да сето тоа го креираш од почеток, од почеток и од почеток. Се гледаме во следното видео.